първата пушка пукна в чаршия. На стража шо беше на учуматот. И та пушка е фърли, е пукна четникот Ваню Топус. Кога пукна пушката негова и тоа камбаните тропна. И от една църква, и от другата, и от третата църква. И се чу ура, громогласно. От всекъде се викат ура. Али него без знаене што е ова, от деца. А президента на ден или ден беше в неделя, имаше много сладби в окружа. И весело беше през целия ден и през целата ночь. И кой како се найде по сладбите, всекой се прибери дома. Ко дойда първи комитиве наши. На ден или ден. Легна, денеска или ден, вечерта дойда. Дойда вечерта. И си спиевне. И патия, първин камбаните додират си от сите три църкви. Бам бум, бам бум. И ние тук рековне, шо е това камбани веш одират? Пак до нас комши бевне со мате Нешковски. И му вели ме на Матейца. Матейце, Матейце, шо е това камбани веш одират? Майка ми Томейце. У Томейце рече, нашите рече ни дойда. И ситичките на нога бевне. Станат и сите на нога. Радостни веќе шо немат каде. Оти во Турци шо пативне никој да не патите. Дојде Абел, вечер кумитите кида. Кани. Ей, дојде мажотни од село. Рече жено, тука си сабајле рано. Тука сме. Ами рече, стани рече, меси повачи и јас рече, ќе легнам да преспијам, ќе он месо да вземам вечер кумитите кајна скетата е. Кумитите. Не станав, меси си вела. И туку се собра, тај се шалко си војската се собра тука. Во водите се собра тука. Кај Карески, кај Никола Каре, он дека се. Се собра, се, не ме се здравува во водите. Никола Каре, кој беше многу добар меѓу учениците. Али него е зана не беше као учител. Тој мислеше на друго. Тој беше секако некој муше млади или децата да изабери да пикни во организацијата. Шој го беше многу сериозен. И мил беше мил буѓе, меѓу другарите, меѓу учителите. А меѓу ученици беше многу мил, Никола Каре. Иди учидат кај предпорта врбеше со книгите, еден беше висок, калеш, и ќе се бричеше овде, ќе стајше врадуче, ќе стајше. И сите му веле овој, каков ќе чуе ко кумита. Ама ја бркаше та работа. Ја бркаше та работа. Ноќе ја бркаше та работа. А ден ја учи, ноќе бркај та работа. А тука тој си дојде овдека и едуш една вечер беше и беше си запел една песна. Еди рече, де рече, секо рече, бука рече, кумита рече. Секој е гранче мартинче, секој е ливче коланче. Велик, овој Никола. Еден калеш, еден мустаклија. Еј, на нога не газеше? На нога не газеше. Млад, немаше ни жена, ни ништо. Немаше жена. А трга мака дума. Трга мака дума, да правина. Дуди басти се, дуди басти се и кадат. Го знај ми ние кадат, ние ти го знај не кадат. Барајте го, што знајте прајте му. А трга мака да прави на сега дома. Барајте го, фатете го. Никола Каре, то ме никле, пијете се собере, ќе иземе писмата, ќе си преочита, ќе си сторе. И ќе направя писма, друзи, ќе ми рече, оти, отвори си очите, да не паднеш в клапа. Велам, јас в клапа не паднам, но съм глад, ако памнят. Тоа и јас в клапа ќе паднам.
И кой път се дойде в облика, се мораше я да се ставам с Никола Каре. И Никола Каре не беше никой. Некой фодул човек задоле, си правих не му обед, како я и ти. И нямаше той, кой път се дойде, все че ме учиш. Отвори си очите, да не те фата на това, да не предаеш сите. Ама не предавля. Станав, не, че ми е такво. Си соберя тамо, сега сите. Си соберя тамо, знаеш, имаше такво, како куча, знаеш, такво, щити, не знаеш, како прат, знаеш, и оти, не знам, да е била. И го кладоа. И кладо си ти намаха, си ти се обрани големи, ти си ти беа заправина. И рекла и тамо я бих, я дуним така би. И рече, да и живете, ти не можем да бил, братя Бугария. И стана пито, како беше, значи на стол. Како рече, братя Бугария, рече. Македония да живеят, рече. За Македония излезохме, рече. Не излезохме за братя Бугария. И како се таря това, знаеш, всичко такво, арно. Побег. И побег на пито. И излезе оттам. Ясно, седо, осичу, седо. Те сега тя такво. Тя бегат. Знаеш, тя бегат. Ти не са в мене, по него, знаеш. Пуста сестра и жена и детата мали сите. И я жив я син ми, малецко беше го капел, да простите. Го капел си, майка ми дойде, златке рече, шо праеш? Шо прам, реко, майко, еле дете си го капа. Ни капи го рече, ни повивай го туку рече, брво бегай, ела кай на статко ти не прати. Оти рече, войска турска, иди, сирна войска много. Ей, Боже, злате, чо ќе видит? Чо ќе видит? И туку еден помина тука, маре браток, му вели ми. Шо е това, шо трчате? Ох, мари, рече, сестри, рече мој. Оздола, рече, не сърдица. Како не сърдица? Не сърдица, рече.